Новиот градоначалник на Штип Сашо Николов не е задоволен од хигиената во градот и првиот работен ден имаше средба со оние кои се задолжени за уличната хигиена. Хигиената во градот е на едно, така, да речем, јас можам да го кажам, средно ниско ниво, според мојот вкус и незадоволително. Дека Николов итно ќе реагира на оваа тема беше јасно уште во изборната кампања, бидејќи бројни забелешки на оваа тема имаше уште тогаш. Од овие причини, тој денес предложи комплетно нова програма за чистење на улиците и останатите јавни површини во градот. Тоа ќе бидат, ќе се почнуваат наутро во 4 часот, кога нема возила паркирани на улиците, кога нема движење на сограѓани низ градот, така да веќе во 7, 6:30, 7, кога ќе почнат нашите сограѓани да одат на работа, веќе улиците да бидат чисти. Правиме и нов план за собирање на сметот. Веќе, да сме живи и здрави, во брзо време ќе ги ставиме во функција и новите шест контејнери, односно контејнерки ги нарекуваат, специјални возила за собирање на смет. Освен со комуналците, Николов денес ургентна средба имаше и со директорите на основните и средни училишта. Детали од разговорите не се откриваат, меѓутоа, јасно е дека штипскиот градоначалник забелешки на работењето има и во некои училишта. Дали критиките ќе значат и нешто повеќе, за сега е отворено прашање. Меѓутоа, промени во образовните институции градоначалникот бара веднаш.